Екипата на Каменица Саса е нов патник во втората фудбалска лига Исток, која стартува од следното првенство. Влезот во втората лига екипата од Македонска Каменица го обезбеди со победата во Бараш над Преворот над екипата на Превалец со убедливи 4:1, екипа која инаку беше четврто пласирана екипа од третата фудбалска лига Југ. Бараш над Преворот, кој се одигра пред 100 гледачи на стадионот Никола Мантов во Кочани, покажа дека тимот од Македонска Каменица е далеку поквалитетниот состав и на технички и на физички план. Првото полувреме беше тензично, со еден гол во двете мрежи, додека Саса успеа да го надигра противникот во второто полувреме и заслужено да слави на крајот од средбата. Инаку, освен Саса, кој е 10-тиот патник во втората фудбалска лига Исток во наредната сезона во оваа конкуренција, ќе се надпреваруваат и екипите на Брегалница од Штип, Хоризонт Турново, Беласица од Струмица, Тиквешка Вадарци, Плачковица од Радовиш, Кожуфот Гевгелија, Осогово од Кочани, Борец од Велес и Победа од Валандово.